Граѓаните на Република Македонија се исправени пред историската шанса да одлучат за иднината на идните генерации, за своите деца и за Република Македонија. Светот, Европската Унија, НАТО ги отвори вратите за Република Македонија и ја покани да биде дел од големото европско семејство, таму каде што припаѓаме. Ја имаме силната поддршка од светот, од најистакнатите и најевропски развиените земји за поддршката на Република Македонија за членството во Европската Унија и НАТО. Се наоѓаме пред таа историска шанса на 30 септември да излеземе, да го искористиме нашето уставно гарантирано право на референдумско изјаснување и да избереме иднина и за Република Македонија и за идните генерации. Вистински патриотизам е да се искористи шансата и да се определи иднината на Република Македонија, светлата иднина за генерациите и за државата. Затоа ги повикувам сите граѓани на Република Македонија, особено младата генерација, да ја искористат шансата и Европа да ја донесеме во Република Македонија, да не ја бараме надвор, туку напротив, да бидеме рамо до рамо со развиените земји од Европската Унија и НАТО, затоа што таму припаѓаме и таму очекуваме да се развиваме како демократска земја, со напредна економија, со висока стапка на вработеност на младите и сѐ она што значи посветла и перспективна иднина за граѓаните на Република Македонија.